Различности се богато во нашата држава, бидејќи имаме ние соживот со нашите граѓани. Еве како личен пример, јас каде и да настапам со мојот оркестар, имам од различни нации и публика во мојот концерт. Значи, како што има низ цел свет мултиетничка, значи има тоа големо почитување на сите нации во цел свет, исто така сакам да има и во Македонија, исто да има уште на поголемо ниво да се почитуваме и да се сакаме во Македонија. Јас соработувам со Бугарија, со Франција, со низ цел свет, со сите нации. Е, ова е најдобар пример за сите, што соработувам со различните нации од цел свет. Сакам да имаме повеќе љубов, нека ли омраза во државата.